Порано било полесно. Сега да фати некој да, ете, веќе пушач, да се откачи, илјада пати потешко. Ќе се откачи од цигари, ќе се закачи на телефон. Да. Ќе се откачи од телефон, ќе се закачи на вейп. Се закачи на нешто. Каталјада ствари има на што да се закачи, ама никако да се закачи. Ама ја пак ќе го вратам на тоа, значи тебе уште порано негде некој не ти објаснил вредностите вистински каде треба да се бараат воопшто. Многу рано. Многу рано. И мислам дека како така некако во тој поглед има помагано таа религија. Не упатени, упатени, како и да е, бар малце да го смири од човек. Многу порано, бар на деца им се кажувало, вака се прави добро, вака се прави лошо. Начинот на кој тоа го изведуваме е beside the point, ама бар да почне да се збори за добро и лошо, за етика, за такви ствари, сваќаш? И ти, ако го заборавиш тоа скроз, ако никад не го ни спомнуваш, кога, еве ти сега на лице место прашање, двајцата ќе го размислуваме. Деца што се сега у основно, ако родителите дома не им зборат за религија, ама не цркви, не ништо тоа, за моралност, за етика, за принципиелност, за љубов, за вредноста на животот, за релациите помеѓу нас, ако родителот тоа не го збори активно, со намера на децата, кога по случајност децата би се соочиле со таа информација? Е, онака, практички. Прво, второ, осмо, четврта, факултет. Деца што се сега, е оваа генерација. Моето дете е трето оделение. Кога ќе, кога, кој, кога, у која прилика? Основно нема, никој. Нема, тоа го отпишаа, дури и со закон може да е забрането, кој ги знае више со веронаука што прават. Значи нема случај, а рандом они муабет нема да си прават. Така. Да, Адам и Ева, слушај. Да. Рандом у мало деца за тоа нема да зборат. Значи основно батали, средно хормони и да сакаш не можеш да му збориш. Почнеме ли ние факултет, готово, после кој што ќе работи и дали ќе имам ја, животни прашања, леле. А ти си И па отиде возот, бе, брат. Отиде возот, ти на 25 години за морал и етика ќе учиш. У тој аспект, пред 100 години, кој и да бил, каков и да бил попот, на дечињата у сред село, абе еден збор да им каже, доста е, бар да го знае, бар да знае дека постои и таа сфера во ова наше живеење на планетата.